пред се медиумите кои ни дадовте сиве овие години огромна поддршка во настојувањата и намерата да овој фестивал навистина биде еден од престижните, да кажам, и во нашава република и веќе и на Балканот, да кажам слободно, во рамките на тамбурашкото движење си го зазема своето место под сонцето. 15 години јубилеј убав, со кој може да се пофалиме, со преку 100 тамбурашки оркестри или негде повеќе од 400 изведувачи кои ја љубат, сакат тамбурашката музика, од мали тамбурашки состави до големи тамбурашки оркестри. Оваа година ќе си има можност с нашите сограѓани и целата публика да види што се може тамбурата да отсвири, од сериозна музика до се она што се ќе го покажат од своето поднебје од кај што доаѓаат оркестрите. А првата фестивалска вечер ќе се случи на градскиот плоштад во 20:30 часот, во петок на 23-ти, каде што ние како домаќини традиционално ќе го отвориме фестивалот како Кумановски тамбураши, кој, впрочем, зачекоривме и негде 2003-та година, на 2005-та го направивме првиот фестивал во Куманово, сме секогаш како тамбураши го отвораме фестивалот. Сандра Милковска, мојата колешка, и јас, значи, ќе бидеме како солисти и Кумановските тамбураши ќе имаат своја програма, потоа втори по ред ќе настапи одличниот оркестар од Нови Сад, Велос, тоа се млади луѓе кои ја сакаат и свират тамбурата, се академски образовани, одличен оркестар Велос од Нови Сад, со своја програма, за да трети бидат традиционално нашите големи пријатели од градскиот тамбурашки оркестар Плевља, од Плевља, Република Црна Гора. Впрочем, ќе направиме едно македонско-црногорско или црногорско-македонско вечер со дружење како афтер парти. Тие ќе настапат со својата програма и вокалната солистка Тања Шетер, која е една од подобрите во Црна Гора, со своја програма од 40 минути, за да на крај како шлаг на тортата, што ќе рече, ќе настапи големиот тамбурашки оркестар на Радио Телевизија Војводина, предводена од диригентот Данило Линковиќ и врната пејачка од тој тип на музицирање Билјана Билја Крстиќ од Бистрик, она ќе биде нивен и наш гостин. Значи, големиот тамбурашки оркестар со Билја Крстиќ и неколку изненадувања кои ќе имате можност да ги видите во една програма од сат и 45 минути, ќе ги забавуваат и убавите тамбурашки звуци ќе ги проследат во на градскиот плоштад 20:30 часот. Повелете сите наши сограѓани, сите од Република Северна Македонија да бидат дел од чествувањето по повод јубилејот 15 години Меѓународен тамбурашки фестивал. И да кажам, значи, за сабота, втората фестивалска вечер, исто 20:30, 24 август, на градскиот плоштад Куде Батко Ѓорѓиев, ќе настапи Трио Гранде Плюс од Кавадарци, секогаш имаме по два оркестра од Македонија, со своја програма, за да втори ќе настапат од тамбурашкиот оркестар Хрватски дом Велс од Австрија. Значи, секоја година имавме од Унгарија, од Австрија, од Чешка и секаде кај што малтене се свири тамбурата, ние каниме гости за да се покаже дека тамбурата навистина се свири скоро секаде во светот, да не кажам и во Канада, Америка, наши иселеници и Македонци, и Срби, Хрвати свират тамбура и таму. Значи, Хрватски дом Велс се втори и камерниот оркестар, тамбурашката школа Баторек од Осијек ќе бидат исто со своја програма, своето поднебје, многу интересна група која навистина музицира перфектно на тамбурата и тамбурашките инструменти. И како финале ќе настапи нашата голема звезда и гитарист кој навистина плени со својата музика и компонирање и песни, тоа е нашиот Владко Стефановски. Настапи специјално и Мелодискиот оркестар на Радован Шукри. Тоа е понудата за двете фестивалски вечери и сакам посебно да нагласам дека во рамките на ОФФ програмата и содржините што ќе ги понудиме, тоа ќе биде 22 четврток во предвечерието на фестивалот во Центарот за култура Трајко Прокопиев ќе ја поместиме фотографската изложба за господинот Драгомир Шојиќ, во негова чест, постхумно, и промоција на книгата „Тамбурата на Шојиќ во 20 часот“, монографија напиша господинот Јордан Пачков и ќе ја промовираме монографијата и фотографската изложба ќе биде поставена 20 часот, 22-ри, четврток, Центар за култура.